152 пензионери од Кочани минатата година се пријавиле и го искористиле бесплатниот бањски туризам. За разлика од 2012-та, кога нивниот број се искачи на 200, претходната година е забележан благ пад, а од Здружението велат дека тоа се должи на недоволната информираност во јавноста. Според податоците и покрај неколкуте аномалии кои се јавиле во проектот, интересот што пензионерите го покажале досега е доста голем. Годинава голем дел од нив поднеле барање за шестдневен бесплатен престој во бањите во Катланово, Дебар, Банско и уште неколку други места. Тие се луѓе доста задоволни, доста се закрепнати со нивното здравје. Има добро, многу пофални зборови од нив за услугите и за резултатите од тоа бањско лекување. Така да, интересот кај пензионерите, кај луѓето од трета доба е голем и огромен, но за оваа година можеби, овај, има слаб одзив не по нивна кривица, него ради тоа што не беа благовремено обавестени у кој рок треба да се јават, за да може да бидат присутни, да бидат кандидати, да бидат испратени на тие бањски лекувања. Од Здружението додаваат дека од година в година интересот расте и за другите активности кои влегуваат во нивниот домен. Ние правиме напори да оваа година и помогнеме на луѓето преку други форми, освен тоа што владата го обезбедува. Ние имаме со наши одлуки од прошлата година посебен договор со Негорски бањи и со Катлановска бања, да тие наши пензионери што сакат да идат да одмарат во тие две бањи, добиват 10% попуст од нас и 10% од бањата каде што се, овај, одмарат. Тоа е, значи, 20% помалку ќе платат за бањското лекување, што не е малку. Дел од пензионерите кои добија бенефит веќе се наоѓаат на климатска рехабилитација, додека останатите тоа право ќе го искористат во наредните месеци. Услугата бањско-климатска рекреација е дел од проектот Бањско-климатска рекреација на корисници на пензија. Петта година по ред го реализираат Владата и Министерството за труд и социјална политика. Заклучно со 2013 година, услугите од овој проект на ниво на држава го искористија над 22.000 корисници.